Распни го, распни го, распни го, Исуса. Други спасуваше, себе не се спаси, Оче мој, ме остави. Прости им, Татко, не знаат што прават, Оче, прости им. Прости им, Татко, не знаат што прават, Оче, прости им. Мртви воскресна, гробови зинаја, темнина во шести час. Земја се тресе, карпи распрсна, Исус замина. Прости им, Татко, не знаат што прават, Оче, прости им. Прости им, Татко, не знаат што прават, Оче, прости им. Почитувани гости, добродојдовте на Мегалитската обсерваторија, да го почувствуваме здивот на нашите прародители и да продолжиме со нашата борба за опстојот. Од папокот на земјата се цеди крвотокот на мојот народ да замириса на смислата за постоењето. Земјо наша, земјата наша не е ниту кал, ниту пластелин, ниту тесто, секој по свое да ја меси. Народ сме кој со традиција секој пат се одбранувал од разни натрапници, расколници, македонофоби и разни чакали од ровја родени. Остануваме овде и жедуваме да припаѓаме таму каде е нашето, каде е нашата постојбина, постојбината на нашите прародители. Остануваме на оваа убава земја поради сопствената непогазена гордост и заради вредностите кои тешко се одбрануваат. Благодарам. Ајде, спаси го. Дај го апаратот. Почитувани присутни, навистина денес е убав ден. Убаво е да се види овој сончев зрак кој не гали и секоја година во исто време излегува низ маркерот. Да го видиме времето кое изминало и кое сѐ уште тече. Ќе ви прочитам една моја лична творба. Деца на езерската земја. Морето, велат, ни било постела. Иако не ишкаат како муви, ни ја ограничуваат земјата, ние долу па долу се печеме на нивната скара. Иако родени во едно друго време, велат, добро тесто сме за месење, уште сме биле во повој, недозреани, без лична исправа. Под клепките на историјата растерани на сите страни и после сѐ одиме, си ја фрламе честа, иако ни го шараат образот, не не признаваат за последно црн печат, Ние упорно ги полниме џебовите со евричиња. Нашите планини и бистри езера, карпеста уметност, псалм на вечните, кога срце ќе стапне еднаш во македонскиот Ерусалим, каде и да одиш, пак ќе дојдеш во нашата фрескописана земја. Ние остануваме да бидеме деца, деца на езерската земја со лична исправа од Македонија. Ви благодарам. Ајде, секој што сака да прочита, нека дојде. Арсичу. Здраво, јас сум Викторија Македонска, ќе ви ја прочитам својата песма Мементо. Бегаат како без глава, ја напуштаат галијата, ги корнат крилата лебедови, сончевите искринчења во океанот ги дават, во виежот и давежот на громови, бесрамно не даруваат за предавството да го прикријат. Надзри во мојот плач, каде самуваат недоречени завети во разминување. Моето мементо од детството е целосно обврзување, сојот свој да го зачувам. Ова јадовно срце наутро во огнови што го фрлаат, напладне забременето распрскува во зраците на Вирџинија. Знаците кирилични му ги бришат, а тоа бликнува несопирливо во натокмени стихови, во цветни латици кои стануваат вековни фосили, бресокот во мене го трампам за восклик и певливи ноти што клокотат низ песнопој, го изодувам млечниот пат на жена родилка што и после умирањето ќе остане бесмртна. Ви благодарам. Будење. Секој да се представи. Ристо Маџунков. Кон далечините да погледнеме на изгреј сонце. Да си ја шепнеме тајната на домот. Со порака нежна да ја разубавиме тишината. Место. Ако се вратам сега дома, сакам да паднам право во дедовиот двор. Да станам пак дете како некогаш. Во местото каде возовите и авионите сѐ уште не пристигнале да ги однесат животните сокови во бакалниците на далечните светови. Благодарам. Добро утро. Жаклина Филипова Светјаровска. Да се преживее дотогаш. Гротескно недостижно е безгрижното пиење чај. Другаде е дел од правописот на Катаден. Ама Ленка не е учена животот да ја погали со свилена ракавица ни со златна црпка да ѝ црпне барем порција безгрижност. Без врзоп неголтнати грижи да ѝ го сопне грлото, та да мора до крајност да се напрегне и место крик песна да викне кон небото. Ги прибираме остатоците време во ракатка како што тутунарите жолтозелениот јад листје галовно го стискаат во прегратка, а ќе ги убие. Без друго ќе ги убие, оти од нешто мора да се умре. Не бара часовничар што ги собира запчаниците од задоцнет часовник што не успева да го доживее мигот, оти цело време живее во вчера и утре не ќе го види, но сеедно потчукнува меѓу 1 и 12, неколцина оптимисти, на кој знае кој срт на некаква надеж делкаат ликови од луѓе врз каменот. Можеби ќе одживеат. Сетики од нешто мора да се умре, ама треба да се преживее дотогаш. Благодарам. Јас сум Стојчевска Благица, доаѓам од Крива Паланка. Секоја година, колку да имаме обврски, на овој ден како да немаме и чекаме со нетрпение да организира Божа да дојдеме. Па по тој повод ќе ви ја прочитам песната Кокино. Дамнешна красотија, древно чудесие, тајна скриена во тронот на маркерот, тајна која ја знаат само боговите. Изгревот со златен зрак го позлатува престолот, се разлева пурпурно руменило насекаде и се радувам на светлината на сонцето, на неговата раскошна моќ. Румена зора го најавува раѓањето на денот, а јас стојам опиена од камената убавина. Пред немиот сведок на минатото, пред немиот сведок на сегашноста, пред немиот сведок на нашите корени, пред водилката на иднината, горда на цивилизациите кои постоела во оваа света земја, во оваа сакана земја, во нашата вечна Македонија. Благодарам. Никодим Чернодримски. Плачи, земјо. Ја допре со лицето земјата, а таа роморот кој беснееше наоколу го смири. И рекол: „Ајде да плачеме заедно. Јас ќе плачам за сите мртви неродени денови, а ти, ти плачи за сите безимени гробови. И кога солзите ќе ги потрошиме, повторно заедно ќе ја кажеме молитвата за дождовите, за да лијат потоа силно, толку силно што јама таинствена се отвори од лиежот. Белким тогај, земјо, гревовите од местото да ги одвојам и во јамата ги нурнам. Плачи, земјо, плачи, зашто ако не плачеме, ќе пламнат небесата и обајцата пепел и прав ќе не сторат.“ Лидија Лучко Јеремиќ, Скопје. Исусе, те љубам со секоја клетка на спознавањето. Те љубам со воздишката на незнаеното. Те сонам со бесоното битие. Ти шепотам во танцот на снегулката. Ти го дарувам срцето со врелината на дланката. Мој Исусе Христе, севишен Создателу, те љубам. Амин. Добар ден, Тина Трајковска, Куманово. Вмрежување. Гледам и молкум се напрегам. Никако не можам да те видам, да те сетам. Темнина и самотија во моево сиво ќоше, а јас во увертира од надеж те чекам. Минува век, два, пет, или пак миг, два, 10, без тебе. Одеднаш станувам и нешто напред ме води. Чекорам низ врели песоци и трње. Плачот се слуша пропратен со воздишки и само еден крик. Во празен амбис од мојве чувства. Се слуша како паѓаат тапо капките крв од жртвата во празнината темна. А тебе те нема. Барајќи те, губејќи здив, песокот безмилосно во раните ми навлегува. Собрав душа, воздух вгради, а сѐ повеќе ми се стемнува. Пече секое камче како демон во мене да влегува. Боли сепак повеќе фактот што тебе сѐ уште те нема. Те барам и непрестано брефтам. Ме обзема паника, а всушност во место чекорам. Одеднаш здив топол сетувам и секое мало делче од мене се исполнува. Минуваат милиони морници и одвнатре ме убиваат. Но не боли повеќе. Не гледам, не слушам, само љубам и постојам. Во овој миг, дел од вечноста. Ти си тука, јас со тебе. Кога снемува збор, глас и солза, останува постоењето. Ние сме, постоиме, и тука сме, и не нема. Летаме, и светот е наш. Сѐ е наше, само така, од миг за миг, рака в рака. Ајде малку, кога почна девојчето со љубов, и ја да завршам. Ниедна, Стојан Арсиќ. Ниедна не знаеше толку многу да сака. Сведоци ми беа сите онија горе. Во залог не ми побара ни ронка. Љубовта не ја нудеше во голтки. Нејзината беше длабока со ширина на море. Ниедна не ми подаде рака. кога во очај болно молев за спас. Само таа по утрини собираше мелем билје и тивко ми шепотеше: „Ќе оздравиш, ќе оздравиш, ќе оздравиш“, без глас. Ниедна, а протрчаа многу. Разделбите не ги одболуваа ни солзи. Само таа можеше да гази по зла вода, но за мене и на колена да ползи. Ниедна, а поминаа многу. Ниедна не ми заора во душава подлабоко од грепка. Само таа беше час во моите очи, час на мојата трепка. Ниедна не успеала толку. Со закос еден толку љубов да здене, да падари по мојата душа, да биде господар на моето јас и она што денес остана од мене. Многу останало. Не знам. Ајде. Ана Љубиќ. Гласно не. Не секој крај нов почеток. Не велам, не оди, не мисли, не љуби. Не љуби го, остави, не вреди, но не. Не можам. Еве 100 пати не можам. Јави му се еве ако си толку будала. Но пак, истата грешка пак, после се. Не, нема да ја направам. Ајде, замижи. Веќе долго, долго не ги отворам очите. Но не вреди, уште тука. Оди си, не оставај траги по моето тело, мојата душа. Научи да не сакаш, но како, кога сакам силно, страсно? Научи да не бакнуваш. Не можам, бидејќи бакнувам. Го бакнувам и во сон. Научи да живееш. Живеам, но како? Се распаѓаме живи. Живи, а мртви. Душава која гори, згаснува тивко полека. Тихо, да те одморам малку. Тихомир Стојановски, кој е во улога на стоичка улога денеска. Јас сум Игор Трпче, во Прилеп живеам, да свирам не знам многу, ама многу сакам да пеам. Пијам Крали Марко, Марко Цепенков го читам. На работа одам и за леб понекогаш питам. Сум учел јас за глумец, ама слабо плата земам, ме бара кој шо сака да платат, ич нејчет. Ме третират ко дебилче, дури полошо од сакат. Јас сум џабе дипломиран и многу лошо инвестиран, ама не ми е гајле, мене не ми е страм. Скроз сум несалам. Повторно го вдишувам духот на тишината. Повторно разговарам сам со длабочината. Повторно му вртам грб на предностите. Ги изгубив вредностите. Станав да чекам, почнав да лелекам, повторно квачам, повторно се мачам. До кога ќе плачам? До кога велам знам, знам, а ништо да не превземам? Или го чекам вистинското време, или вистинското невреме постои, или вистината ја нема, или мизерија ме обзема. Палам свеќа, мислам дека неќам. Пушам цигари, духот ми се збигори, ќе имам ли среќа, имам ли срам? Знам, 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 појма немам, ништо не знам. И што сега да правам, со кој ѕид глава да ја мавам? О, што да мислам, каква измама да смислам? Кому да кажам, не сакам да лажам? Кому да речам, не сакам да знам, знам. Зошто стојам, зошто постојам? Дали ќе паднам или достојам? Дал да се стегам ил да бегам? Дали знам? Зошто молчите? Со сила ме толчите? Да не сум крив за тоа што сум жив или трн во око зашто гледам пошироко, или си мислите ме нема? Не. Или идите, или нема да дојдете. Кај одам јас, по ѓаволот ќе појдете, оти посилен е умот, оти моќен сум, знам, знам, нема да молчам, ќе врискам, ќе пишувам и нема да се лишувам од ниедно задоволство. Толку жртви дадов, Боже, зарем не е доволно? Сакате уште една? Ова не ја знам наизуст. Луѓе, се затрупавме. Се затрупавме со партали, со бубаќи, со најлони од брашносани кинески пазари, со надојдени води од прскани овошја, набилдани пилиња и луди говеда. Се токмиме со засукани ракави, засукани мустајки и прсти што покажуваат знаци, без зраци и зрачења, без созвучувања, без созерцувања, немо. О, ќе тонеме ли пак слепо? Ќе речеме историјата се повтори. Ќе ни е крива од комшијата фамилијата и биографијата. Ќе се определуваме според географијата или според ликата и приликата, или според политиката. И како во туѓи чевли облечени, маршираме вместо по логиката на информатиката, вмрежени во големото сенародно оро, не престануваме да бидеме робови на електриката, зависни од нафтата, желни за профит на огромна штета на природава света. О, се затрупавме, се потопивме, се потоморивме, се изнавикавме и пак и пак не се искажавме, пак и пак не се докажавме, не најдовме доволно разум, свест и сила да не го избереме патот кој добра намера го поплочила. Се затрупавме со ѓубре, отрови, пластика, ни недостасува ментална гимнастика. Кабли, полначи, батерии, лоши преводи и синхронизации на турски серии. Се наполнивме со дезинформации, дезинтеграции, децентрализации, црни хроники и полициски акции. Се изнаслушавме реакции, се збиравме по митинзи, по контрамитинзи, се изнаплукавме по личности, по улици, по згради и скулптури, се испотепавме ко карикатури поради недоразбирања и различности, и пак, и пак не знаеме шо праиме. Ви благодарам. Тие викаја: „Распни го, распни го, распни го Исуса.“ Други спасуваше, себе не се спаси, Оче мој, ме остави. Прости им, Татко, не знаат што прават, Оче, прости им. Прости им, Татко, не знаат што прават, Оче, прости им. Мртви воскресна, гробови зинаја, темнина во во шести час. Земја се тресе, карпи распрсна, Исус замина. Прости им, Татко, не знаат што прават. Оче, прости.